Почитувани претставници на медиумите, задоволство ми е денеска што го продолжуваме проектот Опремена полиција, безбедни граѓани и овде во Јагуновце. Знаеме дека оваа зграда на полициската станица беше изградена и во 2015 година, меѓутоа не беше опремена. Ние направивме напори да ја опремиме целосно и токму затоа денеска ја правиме оваа промоција и презентација, бидејќи најважно од сѐ е да имаме опремена полиција, да имаме задоволни полицајци, за да имаме и безбедни граѓани и безбедна држава. И тоа е наш приоритет, кој што приоритет ќе го остваруваме и во оваа 2018 година. Сите нашите сили ќе ги насочиме кон реконструкција или градба на нови објекти, купување на опрема и подобрувањето на условите за работа на македонските полицајци, а со тоа да ја подобриме и безбедноста во сите општини. Воедно разговаравме денеска и со раководството на СВР Тетово и со полициската станица околу соработката со локалната самоуправа и полицијата генерално и за помошта која што треба да си ја пружаме едни со други, заради тоа што од извонредна важност е партнерството помеѓу граѓаните и полицијата, ако сакаме да имаме ефикасност, а тоа е пред сѐ за нас врвен приоритет. Покрај опремувањето, да навистина ја вратиме македонската полиција со углед, со доверба и да граѓаните се чувствуваат побезбедни. Има некоја